А зошто не носевте кацига еве денес? Па затоа што сега ќе излагам, а кога ќе ја ставам кацигата, косата многу лошо изгледа. Имате документи со вас, возачка, сообраќајна и Јас имам, ама моментално стварно не ги носам, зашто ми е мала ташната и нова. Имате кацига под седиштето? Под седиштето имам мантил. Младите моторџии повеќе обрнуваат внимание на физичкиот изглед, отколку на опасноста од повреди поради неносење заштитен шлем. Во акцијата која викендов ја спроведе мотоклубот Носачи на крстот во соработка со Секторот за внатрешни работи Велес, речиси сите мотоциклисти не носеа кацига. Возеле со мала брзина, па сметаат дека поради тоа шансата за инцидент е речиси невозможна. Не се слагам, затоа што брзината и најминимална некогаш може да значи, кога се работи за паѓање од мопед или моторцикл, и минималната брзина некогаш значи повреда. Така да, мислам дека луѓето и возачите на мотор треба да сватат дека оваа кацига сепак значи многу поголема безбедност за возачите. Од мотоклубот велат дека ваквите превентивни акции се повеќе од неопходни. Велес е еден од градовите со најголем број на мотори, па затоа потребно е учесниците во сообраќајот да ги знаат ризиците од непочитувањето на законите. Ова е само едно предупредување за понатамошно како да се однесуваат моторџиите на пат. Мотото на нашиот клуб, значи, едно од мотота кои ги носи нашиот клуб е „Носи кацига, биди безбеден“. Ова го промовиравме уште пред неколку години на нашиот мотособир кој се одржува традиционално секоја година во мај месец на Велешкото езеро. Бројот на сообраќајни незгоди според статистиките во 2013-та е зголемен во однос на 2012-та. Од СВР Велес велат дека превентивните акции даваат многу поголеми резултати отколку казнените мерки. Сепак, ние, нели, понекогаш мораме и репресивно да делуваме. Ова е многу добра прилика, идејата е одлична на мотоклубот. Мислам дека и во иднина треба да продолжиме со вакви акции. Тоа можеме и ние да го искористиме во акцијата што МВР секогаш ја спроведува поблиску до граѓаните. Денеска успеавме да дојдеме тука, успеавме да ги предупредиме на некој начин сите тие што за прв пат почнуваат со возење оваа пролет. Мислам дека во иднина сепак ќе биде многу подобро да се носи таа кацига, сите го прифатија тоа. Пред 15-тина дена возач на мотор го загуби животот во Велес. Од мотоклубот, но и од СВР Велес велат дека превентивните акции ќе продолжат и во иднина, за што побезбедно учество во сообраќајот на сите возачи.